Добро вечер, почитувани гледачи. Во продолжение ке ги следите најновите информации во вистите на програмата на КТВ. Денеска во Кавадарци се одржа првата работилница за бизнис планирање од проектот Реформите во системот за водоснабдување, собирање и пречистување на водите на локално ниво, финансирано од Европската Унија. Го следеше Ангел Данов. Водните предпријатија во земјава се соочуваат со бројни предизвици при исполнување на македонските и европските цели за обезбедување на водните услуги. Потребни се значителни инвестиции со цел да се обезбеди сигурно водоснабдување и да се обезбеди соодветен третман на отпадните води. Водните предпријатија ги развиваат своите капацитети за да работат и да ја одржуваат сегашната и идната инфраструктура. Проектот за реформа, финансиран од Европската Унија, обезбедува подршка на избрани водни предпријатија со цел тие да се справат со овие предизвици. Денеска во Кавадарци се одржа првата работилница од овој проект за бизнис планирање. Проектот се спроведува веќе 9 месеци и се опфатени Кавадарци, Скопје, Тетово, Гостивар, Битола, Струмица, Дебар, Радовиш, Кичево, Берово и Куманово. Во изјава за КТВ, тим лидерот на проектот Ад Сенен говори за целите на проектот. I would like to say that we are here on behalf of the Ministry of Environment. Сакам да кажам дека овде сме во името на Министерството за животна средина и просторно планирање со цел да имаме работилница за првото бизнис, за подготовка на бизнис плановите кои што се бараат според новиот закон за води. Овде сме бидејќи има промени во законодавството со кое што се бара воспоставување на уредување на нови тарифи за водни услуги кои што ќе почнат да се применуваат од 1 јануари 2018. Проектот е финансиран од Европската Унија и има за цел да помогне 11 општини, односно јавните комунални предпријатија во давање на одржливи услуги во водниот сектор. Покрај бизнис планирањето, една од целите на проектот е исто така да даде одреден број на обуки кои што ќе им помогнат на јавните комунални предпријатија и ќе им ги зајакнат нивните капацитети од технички, оперативен, комерцијален аспект во нивното управување и давање на соодветни водни услуги во иднина. Проектот е започнат минатата година, завршува до крајот на оваа година и една од неговите улоги ќе биде советодавната улога до владата во реструктурирање на водниот сектор во земјата. Со проектот веќе се превземени бројни мерки за подобрување на успешноста на јавните комунални предпријатија. Идентификувани се бројни слабости. Во моментот во Република Македонија се одвива една реформа во системот за водоснабдување, собирање и прочистување на отпадните води, поддржана од ЕУ. Тоа се неколку проекти, меѓу кои и проектот кој е задолжен да направи реформа во на локално ниво, односно во јавните комунални предпријатија за водоснабдување, одведување и прочистување на отпадните води. Што всушност нашиот проект сега ќе работи, усогласување на начинот на пресметка на тарифите во јавниве предпријатија согласно со новиот закон кој е за воспоставување на цените на водните услуги. Значи, ние ќе се обидиме да ги оспособиме нашите јавни предпријатија да тарифите ги пресметуваат на начин како тоа се прави во развиените земји, што значи со воспоставување на долгорочно инвестициono планирање со индикатори на перформансите кои ќе бидат пратени и со воспоставување на одредени цели за јавните предпријатија кои ќе бидат во согласно со генералните стратешки цели во водниот сектор во Република Македонија и исто така ќе се приближат до целите на ниво на Европската Унија.
Со реформата во водниот систем ќе се подобри ефикасноста на јавните комунални предпријатија, особено во однос на деловно планирање, работа и ревидирани тарифи, подобрени релации помеѓу потрошувачите и давателите на услугите, намалување на загубите на вода, подобра наплата на сметки. Со редефинирање на тарифите можно е да дојде и до промена на цените на водата, кои во иднина ќе ги одобрува регулаторна комисија за енергетика. Одговори Паунковски на нашето прашање кои се бенефитите за граѓаните од реформите во водоводниот систем во земјава. Генерално не треба да има некоја промена, голема, можда ќе некаде ќе одат нагоре или надолу цените. Она што е најважно е дека ќе има и регулаторна комисија која ќе ги проверува валидноста на овие тарифи и една од целите е да водните услуги бидат достапни за граѓаните и тие методологии за достапност се елаборирани и добро изработени во Европската Унија, ние ќе ги имплементираме и тука во Македонија. Она што е најважно, зошто се прави ова реформа, е да се подобрат услугите за граѓаните. Значи, тие да добиваат услуги на задоволително ниво по достапни цени за ними. Значи, фокусот е да ги оспособиме предпријатијата да имаат доволни приходи, да даваат квалитетни услуги, мислиме на квалитетот на водата и редовноста на водоснабдувањето. Со секако да се земе во предвид и тие цени кои ќе плаќаат граѓаните да бидат достапни за ними. Општинската организација на СДС Макавадарци се огласи со писмена реакција на пресконференцијата на градоначалникот Александар Панов. Реагираат на тоа дека градоначалникот не дал одговор каде биле големите ветувања од неговата предизборна програма. Истрошениот политичар и градоначалник во заминување Александар Панов, припишувајќи си приватни инвестиции како свој заслуги, повторно не даде одговор на граѓаните на Кавадарци каде се големите ветувања од неговата предизборна програма, изградба на аквапарк на местото на сегашниот градски базен, изградба на затворен пазар и деловно трговски центар, гасификација на Кавадарци, подземниот коридор под Илинденска, комплетната реконструкција за главните улици и булевари, изградба на кеј од Добрушански мост, соларниот град на Витачево и уште ред други работи кои беа ветувани во неговата програма. Ова е дел од писмената реакција на пресконференциите на градоначалникот Панов од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Во реакцијата понатаму се вели: Кавадарци денес е еден од градовите во Македонија со најлоша патна инфраструктура, како и еден од најзагадените градови со PM10 честички. Кражбите во Кавадарци денес се повеќе кратно зголемени од пред 10 години. Лозарите ја имаа најтешката година во историјата на виновата лоза, а Панов го немаше ни со малиот прс да помогне за нив. Го повикуваме следниот прес да го одржи на северниот булевар, кој од огромните кратери е скоро непроводен за сообраќај. Исто така, нека го наведе со име и презиме кој е градоначалникот на Кавадарци, што бил од редовите на СДСМ, ако постои таков. Ако не ги знае градоначалниците на Кавадарци, може да го праша неговиот коалиционен партнер Панчо Минов. Стои на крајот во писмената реакција од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов ја продолжува серијата на пресконференции на кои презентира реализирани проекти или проекти кои се во фаза на реализација. Воедно одговори и на обвинувањата изнесени во соопштението на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци. Почитувани сограѓани, продолжувам со моите пресконференции посветени најнапред на сработеното во минатиот период и краток одговор на нападите од Социјалдемократскиот сојуз. Во тој смисол би сакал еве да сите граѓани ги подсетам за она што го реализирав во минатиот период. Се наоѓаме на лице место во кругот на ЈЗУ Здравствен дом, меѓутоа во непосредна близина на концертната сала која што ја градиме. Пред мене или позади вас снимателите се наоѓа и новата градинка која што е во завршна фаза. Меѓутоа, исто така би сакал да спомнам дека во непосредна моја близина или под паркот
Во изминатиот период завршивме со реконструкција на една од големите зони во Кавадарци, зашто потрошивме повеќе од десетици милиони денари, или тоа е средна зона за градот Кавадарци, која што се протега по цела должина на улица Шишка. И десно од мене исто така да подсетам дека во изминатиот период со помош на владата на Република Македонија реализиравме проект за метадонски центар и центар за рехабилитација на една локација. Секако тука ЈЗУ Здравствен дом, кој што во изминатиот период го помагавме со во делот на уредувањето на дворот, во делот на ПВЦ столаријата и нема да ги спомнам машините, превозните средства, амбулатните коли кои што беа донирани од страна на централната власт. Исто така, еве, ја користам оваа прилика накратко да искоментирам нешто од нападот од Социјалдемократскиот сојуз. Многу од работите кои што тие ги спомнаа веќе ги коментирав минатиот пат, меѓутоа ќе го искоментирам само состојбата со Северен булевар. Едно се во право, Северен булевар е во навистина катастрофална состојба. Меѓутоа, Северен булевар, знаете дека е граден во еден изминат период, точно не се сеќавам и од кого, и е причината зошто е во таква состојба, најнапред е во неквалитетот во неговата изградба. Потоа, затоа што во изминатиот период, голем дел од тешките товарни возила го оштетија дополнително, бидејќи носивоста на тој пат не е каква што треба. Меѓутоа, и да не заборавиме дека во изминатиот период имавме минусни температури до минус 20 и над 20, многу снег и мраз кој што придонесе да имаме таква состојба. А зошто досега не е завршен со крпење? Одговорот е тоа дека нема ниту една асфалтна база, тие се од пред неколку дена отворени, така што во наредниот период ќе биде искрпен комплетно. Сакам исто така и да искоментирам уште една работа, а тоа е поврзано со нивното учество или неучество во локалната и во централната власт. Ноторен факт е, и тоа не можете да ги излажете граѓаните на Кавадарци, дека вие бевте исто колку и ВМРО ДПМН на централна власт, и знаеме сите дека централната власт одделувала делот тие буџет или тие финанси за градовите ширум Република Македонија. Меѓутоа, бидејќи дотега не испаднавте на пресконференција и да покажете што сте сработиле, логична последица е дека ништо вашата централна власт не е насочила кон локалната власт. И исто така, несоборлив е фактот дека во изминатиот период бевте партиципиенти на локалната власт, независно од тоа дали градоначалникот бил или не бил од Социјалдемократскиот сојуз. Во тој смисол, еве, по не знам кој пат, повторно ве поканувам, како партиципиенти, внимавам на ова што го зборувам, на локалната власт, како директори од локалната власт, како авторитети, партиципиенти на локалната власт, меѓутоа и како директни учесници во централната власт, ве повикувам уште еднаш да испаднете на терен и да со прст покажете на објект кој што вие сте го сработили во изминатиот период. Гевгеличани го криваат гласот против потенцијалната опасност од уништување на планината Кожув со евентуалното отварање на рудник за минерални суровини. Издадени се концесии и за Глатница и Дудица, со што е можно загрозување на изворите Лукар. Дали ќе реагираат и кавадарчани, ја отвараме оваа тема на која ќе работиме и во наредните неколку денови. Биодиверзитетот на планината Кожув може сериозно да биде доведен во прашање доколку се реализираат планирањата за отворање на рудник за минерални суровини. Опасност постои и за водоводниот систем Лукар, бидејќи се издадени концесии за детални геолошки испитувања за злато во Глатница и Дудица. Граѓанската иницијатива Спас за Гевгелија започна активности за спас на планината Кожув од нејзино уништување, бидејќи во општина Гевгелија издадени се две концесии за детални геолошки испитувања за злато, концесија село Конско 3000 хектари, концесија Конска река 900 хектари, а за споредба Гевгелија е само 300 хектари. Според податоците на концесионерот, пронајдено е 2 грама злато на 1 тон руда. Сите рудници за злато во светот ја користат постапката на површински коп со одвојување на златото со цианид, кој може да направи вистинска катастрофа.
Во ексклузивна телефонска изјава за КТВ, еден од иницијаторите од Сдруженијето Спас за Гевгелија, Ангел Наков, говори за сите опасности кои можат да произлезат и да го уништат преубавиот кожув. Ефектите од отворањето на овие рудници е со катастрофални последици, нагласува Наков. Имено се работи за испитување на депозити на минерални металични суровини, тоа се злато и бакар, во главно во атарот на двете општини, Кавадарци и Гевгелија, односно на Кожув планина. Доделени се на Кожув планина три концесии за детални геолошки истражувања. Првата концесија се вика Конска река од 1000 хектара, втората е село Конско, 3000 хектари. Потоа е концесија, овие две се во Гевгелијска општина. Потоа е доделена концесија за детални геолошки истражувања Гладница од 1400 хектара, тоа е ватарот на општина Кавадарци, и две проспекциски концесии за геолошки испитувања, тоа се Дудица, тоа е во близина на изворите Лукар, кај што се снабдува со вода Кавадарци и Неготино, и концесијата за проспекциски испитувања Алшар. Компаниите кои што ги добиле концесиите работат од 2013 година на терен и веќе се они промовираат своји податоци за досегашните истражувања, од кои што можам сега во момент да ви кажам дека за концесијата Конско 3000 хектара кој се однесува, некаде е утврдено просек на златни депозити од 2 грама на 1 тон руда. Тоа е едно од побогатите наоѓалишта со злато на целиот Балкан. За компарација ќе ви кажаме рудникот Иловица, кај Струмица, кој што исто така злато и бакар, таму концентрацијата на златото во рудата е некаде околу 0,32 грама. Значи Конско е 2 грама, некаде околу 7 пати поголема концентрација. Се работи за отворен тип на рудници, значи таму кај што ќе одлучат да работат, отворен тип на рудници, кај што се применува технологија на лужење. Тоа така преведено на наше кажано дека се врши екстракција на златото од постојната руда со помош на цијанит. Рудата се минира, се отвараат тие површински копови, се транспортира со огромни камиони до огромни платоа кај што се врши порамнување на рудата и врз неа се поставуваат системи, распрскувачи со кои што она се третира со цијанит. Во зависност од големината на рудникот, светските искуства покажуваат дека тоа е некаде потрошувачка на цијанит од 3 па се до 10 тона на ден. Значи од 3 до 10 тона цијанит на ден. Само за ваша информација, например, е за Гевгелија, кој што број некако 15.000 луѓе, 10 литра цијанит е доволно да ставите во водоводот и да направите катастрофа во цел град. Но опасности се од многу поширок аспект, не е само прашање цијанидот. Прво, бидејќи се работи за отворен тип на рудници, нужно е прво, мора да се припреми теренот, тоа е сечење на комплетната растителна вегетација. Кожов, знаете дека е едно од најбогатите планини со перфектни првокласна букова шума, елови, борови шуми. Значи, мора, нужно е сечење на растителниот свет и потоа доаѓа една масивна рударска операција, кај што со помош на експлозив се растресува земјата и потоа се поставува ова постапка на редната што ја реков. Најголемата опасност покрај ова дизастер катастрофа што ја викаме и се уништување на растителниот свет е што овие рудници произведуваат меѓу 2 и 10 тона високо контаминирана прашина која што го контаминира целокупното подрачје околу рудникот со тешки честички, а уште полошо се лесните оние МП честички 2-3 кои што патуваат и до 50 км, а со себе носат, кај што има рудници за злато, со себе носат со гаранција арсен, талиум и сулфорни оксиди. И тоа е тотална контаминација прави на земјиштето и на луѓето кои што живеат во тој регион. Таквите застрашувачки активности од овој тип на рудници во цел свет нема ни еден пример, кај што се во близина на населени места, градови, како што е овој случај кај нас, во Гевгелија или евентуално Кавадарци. Број 2, никаде не донеле за никаков локален или регионален развој, напротив, комплетно уништување на целиот биодиверзитет и економија и другите економии. И број 3, ефектот
од аспект на нови вработувања е катастрофален, имајќи во предвид дека тоа се работни места кои што се исклучиво со висок ризик на, на работа по човековото здравје. Тоа се машинисти, багеристи, минери, возачи на болдужери, ракуваат со цијени, со опасни материи и така натаму и така натаму. И ние кога дебатиравме, рековме, Гевгелија, не сакаме Гевгелијска општина да биде рударска општина, од X причини, и од тој аспект се покрена голема активност и мора да кажам дека е вчера Советот на Општина Гевгелија, значи заедно со градоначалникот Иван Франгов и сите советници, сите едногласно донесува одлука за распишување на референдум на кој што на демократски начин сите граѓани на Општина Гевгелија ќе кажат сакаат рудници за во нашата општина или не сакаат. Како што информира НАКОВ, во Гевгелија ќе се спроведе референдум на кој граѓаните ќе одлучат дали сакаат рудник за злато или здрава животна средина. Одлуката за референдум била едногласно донесена од Советот. Дали и кавадарчани ќе го следат примерот на гевгеличани и ќе застанат во одбрана на Кожув и на Гладница и Дудица, тоест во заштита на водата за пиење на Лукар, ќе покаже времето. Повеќе од 4 часа вчера попладне се расправаше завршната сметка на општината, која беше дел од дневниот ред на 52-та седница на Советот на Општина Росоман. Најдолгата седница досега Советот на Општина Росоман ја имаше вчера попладне. Советниците преку долги дискусии одлучуваа за завршната сметка на Општината, Општинското основно училиште Пере Тошев, јавната детска установа, детска градинка Праскичка и јавното комунално предпријатие Росоман од Росоман. Пред почетокот на седницата расправа водеа комисиите за урбанизам и комунални дејности и финанси и буџет, со чии извештај подоцна беше надополнет и дневниот ред на 52-та седница. Имавме кратко време за разгледување на материјалот во иднина председателот на Советот не би требало ден пред седница да ја закаже истата. Сакам да знам колку деца се згрижени во детската градинка и дали за нив редовно се плаќа. Забележувам исплати со големи суми кои би требало да одат на тендер во основното училиште Пере Тошев, изградбата и компјутерското одржување, исто така ме интересираат. Во завршната сметка пак на општината има трошоци колку што сакаш. Најмногу се троши на автоделови, гориво, репрезентации, прехранбени продукти и исплати на физички лица. Во очи ми се и мобилните телефони, па сакам да знам колку ги има службени и колку за нив се плаќа, ја започна дискусијата советничката на СДСМ Маја Миленович. За репрезентациите и прехранбените производи забележа и советникот Јовица Стошич. Тој побара информација како се вршени трансферите на хигиеничари во училиштето и општината, колку врати се сменети во подрачното училиште во село Сирково, како се финансираат прочистителните станици, колекторите и шахтите, а го пофали работењето на детската градинка и комуналното предпријатие. Една по друга се надополнуваа дискусиите, со часови траеше диалогот, а во истиот се вметна и советникот Атанас Стојанов. Според него општината нема развојна програма, незаконски работи училиштето, а во комуналното предпријатие има луѓе кои само се водат како вработени, па побара состојба на вработени и потреба од истите. Со одговор на забелешките излегоа повиканите страни. Според директорката на градинката, 70 дечиња моментално се згрижени во Праскичка, но мале бројот на родителите кои доцнат со исплатата на месечниот надоместок. Сето се решава со покани и предупредување, додаде директорката. Во прехранбени продукти спаѓа се што училиштето набавува за потреба требите и за учениците кои без храна не се испраќаат ниту на еден надпревар. Градежните фирми работат на поправки, санации, набавки на стиропор, белење на училиштето, одговори директорката на Пере Тошев. Се набавува и опрема за учениците по секции, како што се опинци за драмската секција. Се обновува и поправа компјутерскиот материјал и системот, дефектите и училишниот инвентар. Во подрачното училиште во Сирково сменети се 6 врати, 3 се исплатени, 3 од следниот буџет. Трансферот со хигиеничари се регулира согласно потреби
работите на училиштето и општината, а за незаконското работење не смее да критикува човек кој работи незаконски како советникот Атанас. Прво тој треба да доаѓа и си оди кога му почнува и завршува работното време во училиштето, да работи и дава извештај за сработеното, па потоа да ме критикува мене, бидејќи за се што се работи во Перетошев, одговорам пред надлежните институции, јас, додаде директорката Мирјана Димова. Советничката Миленович едно зборува, а друго пишува во завршната сметка. Два пати е извршена промена на шофер Шајбни, за кој подоцна од осигурителната компанија се вратени парите. Поправено е возилото на комуналното предпријатие, сервис на службеното возило и набавка на гуми. Една по една градоначалникот Стојан Челазов ги читаше фирмите на кои им е исплатено за прехранбени производи, набавени за двата општински празници, потребите на општината и подароци за делегации. Рестораните во кои биле почестени и сместени гостите се работи на капитални проекти, ама вие тоа не го гледате, рече Лазов. Не е вкусно да кажете се трошат пари за партиски цели. Дајте конкретен пример. Самите носите одлуки за еднократни исплати, се плаќа за новороден, за форуми за луѓе ангажирани во општината за социјални случаи. Се троши на улици, на светилки, на вентили и шахти, кои го решија проблемот со водата во Росоман, што е спорно во тендерот и исплатата кога цената ја одредува изведувачот, а не јас. Телефони има 19, сметките ви се плаќаат на сите, често го надминувате лимитот, ама ние плаќаме се. Се плаќа и интернет, а и фиксен телефон, одговори градоначалникот. И така дискусија. Сијата помеѓу советниците Миленовиќ, Стошиќ, Стојанов и градоначалникот Лазов и директорката Димова, во која подоцна се вклучи и директорот на комуналното предпријатие, траеше речиси 4 часа, за на крајот советниците ја изгласаат завршната сметка со 5 гласа за, 2 против и 1 воздржан. Заедно со сметката на општината се гласа и завршните сметки на градинката и училиштето, а едногласно советниците ја дадоа поддршката за извештајот и завршната сметка на јавното комунално предпријатие Росоман. Со 6 гласа за и 2 воздржани беше усвоен и извештајот на Комисијата за урбанизам. Сојузот на пчеларските здруженија денеска одржува годишно собрание. Оваа зима загубите кај пчеларите се над 60%. Зошто е така, ке се дискутира и утврдува денеска. Околу 50 до 60% кај некои производители на мети од 80 до 90% достигнале загубите на пчелните семејства во текот на зимата. Кои се причините за ваквата состојба во пчеларството ќе се дискутира денеска на годишното собрание на Сојузот на пчеларските здруженија на Македонија. Собранието ќе се одржи на Факултетот за ветеринарна медицина и на него освен пчелари ќе присуствуваат и представници на науката, ветеринари и професори од Факултетот за земјоделски науки и храна, како и представници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Агенцијата за храна и ветеринарство. На годишното собрание информираат од Сојузот ке стане збори за продажбата на фалсификуван мед во Македонија. Ке разговараме за нелојалната конкуренција, која дополнително ја комплицира ситуацијата во секторот. Стоп за продажбата на фалсификуван мед ке биде пораката што ке ја испрати од собранието, велат пчеларите. Македонските граѓани, според светските истражувања, многу тешко се одвојуваат од старите електрични апарати и, како по навика, ги полнат домашните шупи со нив. Македонските граѓани, според светските истражувања, многу тешко се одвојуваат од старите електрични апарати и, како по навика, ги полнат домашните шупи со нив. Иако станува збор за апарати што технологијата со децении ги надминала во функционалност, реалноста говори нешто друго. Црно-бели телевизори, телефони, батерии и редица други стари или хаварисани електрични уреди, речиси секојдневно може да се видат на улиците и зелените површини во метрополата. Нивното фрлање во контейнер за отпад е казниво, а многу малку од граѓаните имаат навика овој е-отпад да го однесат во специализирано депо за таа намена. Арсен, жива, олово се само дел од опасните субстанции што ги содржат овие уреди и ако не соодветно се рециклираат, тие представуваат потенцијална опасност како за животната средина, така и по здравето на луѓето.
Според анализа на експерти се покажува дека поголем дел грегени сметаат дека донацијата на еотпад е најдобра опција, а за 45% од нив само ако е земен од нивните домови. Најголем проблем со кој се соочуваат институциите е слабата информираност на граѓаните за обврските што ги имаат според Законот за управување со електричен отпад, а и ниското ниво на екосвест во државата. Не достига и институционален капацитет на локално и национално ниво за правилно управување на еотпад. Граѓаните нема да треба веќе да поднесуваат годишни даночни пријави, нов проект на Управата за јавни приходи. Сите физички лица, резиденти во Република Македонија, кои во текот на 2016 година остварили приходи по разни основи, има обврска да поднесат годишна даночна пријава до 15 март годинава. Вчера истече рокот до кога граѓаните може да поднесат годишна даночна пријава за остварени дополнителни приходи во текот на минатата година. Во Управата за јавни приходи очекуваат да бидат поднесени околу 420.000 пријави, а од нив по електронски пат околу 2.000. Мухедин Авдич, раководителот на секторот за услуги во Управата за јавни приходи, информираше, но и најави, дека Управата за јавни приходи работи на нов проект, кој ќе значи дека нема да има потреба даночните обврзници да поднесуваат годишни даночни пријави, туку дека ќе се доставува за потврдување или корекција пополнета пријава врз основа на добиените податоци од исплаќачите на приходи во текот на годината. Македонците поседуваат, речи си, 2 милиона платежни картички. Над 1 милион 110.000 македонци поседуваат картички виза. Околу 659.000 имаат Mastercard, а 79.000 други картички од типот American Express, Diners и други. Ова се информација од Народна банка за платежните картички издадени во земјава заклучно со декември 2016-та. Анализата на податоците покажува благ пораст во декември во однос на претходниот месец на вторите на листата по бројност, односно на Mastercard, чиј број за еден месец се зголемил за над 11.000, а пад има кај најмногобројните од брендот Visa, чиј број во декември лани во споредба со ноември е опаднат за над 12.000 картички. Најголем дел, или 1 милион 420.000 од вкупно 1 милион 840.000 картички во земјава се со дебитна функција, а околу 365.000 се кредитни. Податоците покажуваат дека 2016-та сме ја почнале со 1.085.921 картичка виза или 26.705 помалку од бројот кој бил издаден заклучно со декември. Драстично пораснал бројот на Mastercard картичките, односно 78.650 повеќе во декември во споредба со јануари, кога имало 580.681 картичка. Бројот на другите видови картички, како American Express, Diners и други, е намален за 862 во однос на јануари 2016-та, кога имало 80.105 вакви картички. Само во декември минатата година за новогодишните празници биле свртени 291 милион евра на картички, што е за 45 милиони евра повеќе од претходниот месец. Дополнителни 16 милиони и 800 илјади евра бил прометот со платежни картички на фирмите во декември, што е за 100 илјади евра поголем од колку во ноември 2016-та. При тоа во земјава се свртени 258 милиони евра, што е за 42 милиони повеќе од ноември минатата година, а прометот надвор од земјава не пораснал драстично. Минатата година македонските граѓани со домашни картички во странство потрошиле 12 милиони и 600 илјади евра или 300 илјади евра повеќе од ноември, а дополнителни 3,5 милиони евра потрошиле фирмите кои го намалиле прометот за околу 400 илјади евра споредбено со ноември 2016-та. Од спортот со
коли го совлада работничкиа првото коло од кошаркарската Суперлига, денес го затвараат МЗТ Скопје и ФЕН Индустри. Со соботниот дел помеѓу екипите на Куманово и на Кожув започна уште една борба за престиж во домашната кошаркарска елита. Борбата за шампионската титула од тековната надпреварувачка сезона. Минато годишниот вице-шампион Куманово по 5 дополнителни минути игра го совлада Кожув со 108-103 и ги заработи првите два бода во актуелната Суперлига. Вчера на распоредот на надпревари беше уште еден дуел од Суперлигата. Екипата на Карпо Соколи успеа да го победи работнички со резултат 94-90 во скопското дерби од првото коло во Суперлигата. Фаворизираниот тим од Карпош покажа дека во овие моменти е на едно повисоко ниво во однос на најтрофејниот македонски клуб. Иако така не беше по првата четвртина која работнички ја доби со 23-20. Сепак, убедливиот настап на тимот од Карпош во втората половина од првиот дел доведе на пауза да се замине со домашна предност од 50-41. Иако без повредениот Чековски, работнички во неколку наврати успеа да намали и да се закани, но домашниот тим ја стабилизираше играта и ја одржа разликата. Гостите потполно се разбудија во последната четвртина и од негатива која изнесуваше 12 поени успеа да намалат само на минус 4, но сето тоа беше задоцнето и Карпош со погодени удари од линијата за слободни фрлувања дојде до триумфот од 94-90. Најефикасен играч во редовите на Карпо Соколи беше Бојан Трајковски со 20 поени, а зад него следуваше Зековиќ со 19. Во редовите на гостинскиот тим недоволна беше симултанката на Тасовски, кој уфрли 37 кошеви. За денес се закажан последниот надпревар од првото коло во кој актуелниот шампион во домашното првенство МЗТ Скопје ќе го нагости Фени во реприза од полуфиналето на годинешниот Лима Куп на Македонија. Кошаркарите од клубот од Аеродром на својот ум ја имаат одмаздата против трикратниот шампион во домашното првенство, кој пак сака да ја започне Суперлигата со триумф над силен противник. Крајот од вестите и временска прогноза. Времето утре ќе биде сончево со мала до умерена локална облачност и со умерена дош по Вардарието и во источните делови, повремено засилен северен ветер. Температурата до 17 степени. Утре и во сабота наместо утринските температури ќе се спуштат под нула. Преодно зголемување на облачноста со слаб локален дошт ќе има во недела. Гледавте вести, имајте пријатна вечер со нашата програма. Oh!